Нан, оди, ајде, компете на бројте, ајде, сватете се. Ајде, бе! Ојте, бре, не се секирате за мене. Абе, ајде, бе, зашто? Значи, имаме многу вода, многу голема поплава, значи, многу големи, многу куќи поплавени имаме овдека. Значи, немат кај да ојме, немат кај да се живеет овдека. Ова живот не е. Сите куќи се поплавени со вода, значи. Може до пола куќите се со вода натре. Значи, немат кај да се оди, кај да се спијат, со деца сме. А општината не посети денеска или не беше? Не. Ништо денеска не ни онадеа, ништо. Од никого помош немаме. А кај ќе го се спиете ноческа? Кај ќе биде? На улица. Како песој не фрлат во јамчица, во некои вреќи, па утредента не враќат овде во водава. А кај да ојме ние утредента да спијаме пак во вода, внатре ко све ни е поплавено. Тепици, јоргани, едно, друго, кај да ојме ние да спијаме? Дали сака нашата фамилија да не прими? Дали не, не знаеме. Значи, треба градоначалникот малце да земи средства, да не онади тоа што треба. А не само кога ќе дојде гласање, не викаат, ајде ќе ве тераме, утредента па овде не фрлат. Ако ќе до гласој дојде, ни идат овде не молат. Кај да ојме ние се, кажете ми нас. Со дечина, со фамилија, со све. Куќите внатре поплавени. Исто така, становите се дајни, а не ни ги дават за да влезиме. Нас ни викаат сега да влезиме во јамчица да преспијаме. Становите се готови. А становите се готови. Зошто ние да спијаме во јамчица како кучина? Ко бидејќи мојме да влезиме во становите сите да си спијаме како луѓе. А не како кучина. На нас, со се чорапи, све комплет. Јоргани, све што треба. Значи, ве молиме, дај помогнете ни, што треба, кај што треба да не преведите. Види. Види, луѓе паѓаат онатак. Значи, некои паѓаат, некои има многу она штета онадено. Дали убаво, луѓе, жени паѓаат онатак. Значи, ова не е срамота. Еве, уплави све, стресо едно, друго. Може да видите и сами што се случува. Дека да плачиме, нате. Што е ова? Ова е слободно, кажи. Становите, бе, вете дека ќе ни гледат кај се становите, а? Што е ова, не видиш овде вода? Има деца овдека! А, не ме е срам! Кај се? Ајде нека дојде тој градоначалникот овдека! Кај е? Работа ја направи, требаше батите ми предал. А не новиот градо. Што е ова? Ајде нека дојде сега! Становите нека ни ги дајте! Од Министерство Скопје. Министерката се јавена и на Сител се појаве. Дека становите. Водата ни влезе натре! Не поплаве! Денеска, утре, денеска, утре, еве го една, има 8-9 месеци, кај што не ни ги даде. И сега, ене, све внатре е лом. И телевизори, и фрижидери, и машини. Вода до овде имаме. Што да правиме? Сега ќе спиеме, ќе видиме по фамилијата. Каде? Каде дојме? Нема шрајко, чујме сите. Каде? Ајде, кажи. Каде дојме? Кај чујме со ова дете? Општината дошол некој да ве посети? Никој, никој не е дојден. Никој. Немаме ни дошол некој да провери, да види како е, што е. Никој, никој. Ова не е убаво што го направи. Само за пари се од нас да јадат. Нема шанс. Оштетено е све внатре. Нека дојдат, нека снимат. Не е проблем. Куќите сите напуштевме. Нема никој внатре, еве, оди да видиш. Сега жена на одваја спасевме. Па, види ја кај влезе таа вода. До овде имаме вода таму. Нема шанси. И што да правиме сега? А комплет се куќите тука? Сите овие овде што гледаш, сите се поплавени до една. Нема една, не е, сите се. Сите. Срамота е ова, бе, срамота. Сите, сите. Само овде кај нас ова се случува, друго место не. Ова е трети пат кај што сме вака. Трети пат. Немојте, ова е срамота, бре, луѓе. За народот. Ова е срамота. Нервози, пајчаме овдека. Не е добро. Тие становите не ни ги дадеа. Фатмир не ни ги даде. Фатмир се појаве на телевизија, кажа дека ќе ви се дадат. И уште ги немат, еве се. Таму клале некои Кинези во становите. Не знам, така се кажува што го прават тој новиот пат. Тоа не е добро. А министерката се појаве на Сител и кажа дека се дајни 30 стана. Абе, или нека се дат, или ич, или ич нека ни дат. Или да не идат, да не пишуваат. Не е добро ова што го прават. Не е добро. Ајде, Бора, никој не вика. Да, мајка ти достана излева. Не знам како не.